Иако ниту ВМРО ДПМН, ниту пак ДУИ до сега не излегоа јавно да ги презентираат точките околу кои се воделе преговорите за состав на влада, сепак од нивните изјави по неуспешните разговори може да се заклучи дека ставовите за двојазичноста и СЈО се главните разлики. Лидерот на ВМРО ДПМН Никола Груевски во синокешното интервју на ТВ Нова изјави дека се против официализирање на албанскиот јазик на цела територија на Македонија. Како што вели тој, овој став му бил пренесен и на Али Ахмети, односно дека тој и неговата партија не сакаат да разговараат за платформата подпишана од албанските партии, а договорена во друга држава. Може би 90 до 95% од разговорите беа фокусирани на прашањето за јазикот, користењето на албанскиот јазик, против што јас немам ништо лошо во смисла на јазик, да луѓето може да си го користат тој јазик. Ниту имам нешто против албанците во Македонија, ниту против користењето на албанскиот јазик, но овде станува збор за многу конкретни, но и нелогични работи. Што ќе им донесе на албанците подобро ако во Берово има двојазичност? Или ако има двојазичност во Струмица, или во Ресен, или во Гевгелија, или во Демиркапија, во Велес, во Штип, во Свети Николе и така натаму, каде што или нема воопшто албанци има, или има минорен број. Како втора причина за неуспешните преговори, Груевски го посочи СЈО. Според него, оваа институција се претворила во политички инструмент на Зоран Заев и потврди дека со ДУИ имале различни ставови по ова прашање. Ние не се согласуваме да биде продолжено и беа кажени аргументите зашто не се согласуваме. СЈО е еден обичен инструмент на надворешни центри и на СДСМ за доаѓање до власт и за уривање на ВМРО. СЈО во изминатите месеци покажа дека е крајно селективна во пристапот. Значи, на таргет е само една политичка партија, ВМРО ДПМН, никој друг не е контролиран, истражуван и така натаму. Значи, за ДУИ нема никакви истраги, за СДСМ нема никакви истраги. Од друга страна, членот на раководството на ДУИ Талат Џафери пред десетина дена во емисијата Клик Плюс на ТВ21 изјави дека токму мандатот на СЈО била главната пречка поради која не договориле влада со ВМРО ДПМН. Поради тоа што не покажа подготвеност да ја подржат работата на специјалното јавно обвинителство, не влеговме во коалиција со ВМРО ДПМН. Груевски уште еднаш и порача на ДУИ дека доколку него испочитуваат принципот победник со победник, тогаш во иднина оваа партија да не помислува на коалиција со ВМРО ДПМН. Воедно поранишниот премиер порача дека доколку СДСМ ги прифати барањата од платформата на албанските партии, тогаш тие се подготвени да одат во опозиција. За синокешното интервју стигна реакција од СДСМ, од каде вела дека времето на Груевски веќе е завршено, дека тој нема идеи и визии и дека не може да одговори на потребите на граѓаните и на државата. Исто така се истакнува дека во политиката во Македонија веќе нема место за политичари кои го крадат и го лажат својот народ. Според СДСМ, на Македонија и треба нова, стабилна и реформирана влада.